Mas qual é que eu vaso? Estamos sede e iado. Sede e iado. Чоколадо то и ванилата. Најдобро се согласуваат во Верона кремот. Верона кремот е најсладкиот момент во денот. Добре дојдовте во Малите вести. Јас сум Уна. А јас сум Теа. Гледајте што ви подготвивме за денес. Погледнете како изгледа домот на еден од најголемите фанови на куклата Барби. Папагал кој постојано бара сладолет. Мислам дека секој девојче сака да има куќа полна со барбики. Гарант дека е така. Погледни ја, не можеш да не сакаш, едноставно убава. Јас мислам дека е така, но не само барбиките, сите кукли ги сакам. Ах, многу сакам барбики, можам по цели денови да играм со нив. Ах, можам по цел ден да си играм со кукли. Сакам многу да имам куќа полна со барбики, со автомобил, со забавен парк и најважно со многу алишта. Уна, дали знаеш дека не само ние децата толку и возрастните се заразени со барбиките? И возрастните ги сакаат? Да, сеќе више од прилогот. Во светот има многу луѓе кои се огромни фанови на нешто, но сигурно малкумина би потрошиле речиси 60.000 евра на декорации. Сакамото е огромен обожавател на Барби куклата и создала нејзин дом од соништата. Па погледнете како изгледа тоа. Не мора да живеете во замок за да бидете како Барби. Доволно да имате 57.000 евра и секој мал апартман може да го трансформирате. Ова обожавателка на Барби ќе ви докаже дека можете на секој ќуш од вашиот дом да има ваш печат. Таа е ден и ној ке живее со Барби. Има секако Барби, има и кревет од Барби, сите кунски елементи се во боите на Барби. Таа е нејзин најголем обожавател. Може би ова не е најголемата колекција што сте видели, но мора да признаете дека е импресивна. Таа има 160 Барби кукли, а во сето тоа море од жени се наоѓа и една машка кукла Кен. Теа, дали се љубител на сладолет? Кој не сака сладолет? Не познавам таков човек, јас барам за сега. А замисли да си заразен со сладолет, само сладолет да бараш да јадиш. Па не е толку тешко тоа да се замисли. Не е тешко ако си дете, ама ако си папагал? Папагал? Нема шанси, папагалите никогаш не јадат сладолет. Немој да бидеш сигурна. Сите знаеме дека папагалите се многу паметни и знаат да повторуваат зборови. Во овој дом очигледно е дека некој многу сака сладолет, бидејќи папагалот не престанува да го повторува зборот сладолет. Погледнете го овој сладок папагал кој постојано го бара вкусниот десерт. Ice cream!
Тоа беше се за денес. Уживавте? Сигурна сум дека уживавте. Чао! Чао! Аха, и аз и то. Па, и може го палачинка, нема проблем. Па, да, бе, може и го палачинка. Време е за сладкия момент по дена. Чекайте ме, веднага се връща. Не знам, Боже, кой е вкус го сага? Чоколадо или ванила? Ма што е тоа важно? Само седи и јади. Седи и јади. Чоколадото и ванилата. Најдобро се согласуват во Верона Кремот. Верона Кремот е најсладкиот момент во денот.